Пролетта, разлистаната букова шума, променливото време и свежиот планински воздух создаваат неверојатен спој на убавина и задоволство кај посетителите на Пониква. Тука, во срцето на ова планинско туристичко место, е лоциран еден од угостителските капацитети кои сѐ повеќе привлекуваат туристи од Скопје и другите градови во државата. Меѓутоа, доволно да се излезе од ресторанот и една мала прошетка да ви ги открие негативниот реваншизам на човекот кон природата. Преку патот на мотелот Етно Караула, некогаш познат како Изгрев, низ буковата шума расфрлани гајби и шишења од пластика и стакло, ислужена количка, лим, кеси и што ли уште не. Вистинска депонија која остава грда слика кај секој посетител кој ќе ја забележи. Призорот да биде уште погрд придонесува неподносливата реја која се шири од околината. Најверојатно од отпадните води од кујната кои се испуштаат близу објектот. Може само да се претпоставува како на ваквата еколошка глупост ќе реагира некој посетител од Германија, Холандија или Швајцарија. Сигурно никогаш повеќе не би се вратил, бидејќи не знае кого попрво да го сожалува, дали наградената природа или јадните угостители. Апсурдот да биде поголем, на 200 метри од мотелот неколку контејнери стојат празни, поставени веројатно сметот да се фрла во нив, а не во шумата.